Hajde, Radovane, kaj si? Kaj ti je, borče? Zdravo, živo. Aj, zdravo, živo. Jade, ribava, ko skina to. Te najdrave na terene. Najdrave na terene. Na drug teren smo se. Na drug? Na tajnijo teren. Na tajnijo. Da. To malce odeka, malce odeka i... Če napunim vrekena. Po dve, tri, ovdje, vede, tri, onda. Jebe, si Radovan, kaj krati je? Izvadi nešto? Izvadi, 3-4 komada. 3-4 komada? Da, ma. Sve, a posljedno da jade. Mora krma, odmah mu se pali. A bi znaš, od nekaj nosa mi je ta mirizljivata, znaš? I tek na me. Če mu frna malo ja mirizljiva. Jesi, bilo je samo lijep svega baš. A? Da ne utnem, a? Poslije ako ti nešto treba. Denes imam pojačanje. Sve što je Fatima, sve mora s tajmom mrežu, nema se. Su kogo si denes? Nema Fatima, pusti. To su pogoljeme majstori. Sedam pogoljem majstor si denes. Da, da. A? To je što je kriv, zašto sam ja ovdje. To je što je kriv što si ti ribar, a? Da. Čekaj. Neki, a? Ne ti udira? Ne, ne udira nešto na četko. Ova farina. Paradonja, zaredi bebe, nisu uvarni na more, je? Samo nego nema draga danas. On je u boks. U boks sistem. Bez nego ne. Ima struje. Ejete. Mora to da go vidimo i ono nas da ne vidi. Kubo on je. Kubo? Sa sinom. Po milijarno deneska, a? Milijarno. Merac. Nesam ja nešto. Pomoran, a? Pa ne pomoran, nego nesam tako odušen. Što što je ova mašin čive? Ne se otkazuješ? Evo ga, der, 20-ka. Ova je nešto što... Na stop se stoji, stop se. Ove, u tajmer legenda. I da kažem što jedna rabota, imam jedno takvo podarok od tebe. Da, od Radovan imam podarok. DR20-ka. I mnogo mi je dragata. To je podarok. S ovom tajmer je dobro, što? Sve sa takvim. Valjak je zaves. Sega je početok, a? Абе тоа, тоа крупчето да го најдемо, каде ми се. Кој е крупчето? Па тоа што стои водата. Нема да крупчето. И мора да има тука не. А може е надре? Само длабочината е најде. Силна длабочина е најде. Некој ше... Ама што... Силна веја... Стандартно, да ти кажем која лон на море, стандартно бегам од дното. Не сум ја одушевен да наднотворива тоа е дрка. Не бараш? Не мора, не. Обично, знаеш, како салпаци, они знаат да вркат повисоко. Ева му силна ја дубина. Знаат да вркат повисоко и така поголем јарак. Ако заеде он, уго знае да направи серија. Да ти да грузила? Ja dano gdje pjepam. Ajde, idem, kako... Malo ljepče, to je malečko. Što pomalo? Ako se važi se, ja su godini tu kad nemam iskustva. Davno ne idem po more još. Ama... Nekoga što to... To što stane. E, na ovdje 4 metra, čo te gledali što mi napisano? Da, nogi tamo ni tamo neko izvedi. Da, ne. Da, ne go znaje. Proma se. Ми тука го нас. Оставлеш се на место. Ке се ти може ке се. Е. Сал. Е. А знам ја што е. Или ситен. Ситен ципон. А ти кум си дека? Ова е тие фати. Оо. Мајсерева. Trpač, nemaš denes, ka? A, bravo. Ugrevala? Ne. Kako si joj? Kako si joj? Kaj zavega, gdje? A ti je tvojte za divanje samo?
Ja, ova se, ova se ribina moja ta mladost. Naše Jadransko more, to kao su fakela. O, vidi ga Sinti, vidi ga Sinti. To je silot, nek fatiš u svaki. Ova je ribina moja ta mladost. E, tako? Sve je ova kje. A vidi ga ova, gledaj ga rastura, gledaj, gledaj. Ovo je za crpanje, zato crpalo to kaj mene se vidi. И че да има овој Синти Шопре, дјеле, дјеле, дјеле. Не, исто малечко. Оооо, не сам, убав, убав, убав. Али он е талентиран. Убав, убав, убав. Ото, на Владо системот ова, 10 грама тапа. И све големи. Како се витка тој. Тапа и тегли. Да, 20 конец и лупа. Ле, како се витка. Па зато кипчево кај мене седи верадован. Добар е. Убав, убав, убав. Убав. Не се да. Не се да. Не се да, ќе го море. Ќе го замороваш ти тој. Сабајле. Радо, тоа е вкусот на риболовата. Дај вака да уживаш. Ива тегли с рибата да дадаш. Мајстере, не се дават? Не. А? Леле, како геврек, геврек, свикат канатарска. Као перек ја направи. Вие да не снимате филмот, а? Снимаме. Рекреативни. Шо да правиме? Шо да ноги тепа? Да ноги тепа, ти ги тепаш. А другите ги гледаме. Другите ние гледаме. А? Па публика мора да има малко. Не ловите кефали ми. Не ли лаврак ловите? Лаврак, да. Кој за шо е? Мајстер, нали? Мајстер, бе. Големи риби ги дава. Големи риби, стари. Мали. Иди, ох, ох, ох. Оче бе, шопеш? Фил добрак ли? Не, кефа. А кефа? Не. Кефава, кефава. Ама ба, големо. Да. Операција. Много му е тврда муцка. И тоа е добро, не се откачава. Видим, ми ќе го е фатал. За позирање. Ха? За позирање. Опа, ајде, кло! Овие се слушат, бе, кој ќе будем голја тоа слушат. Ме попушташ, е? Ме попушташ, ма? Не, мене им да, мене им Кркушти оди рад. Оди на море Кркушка, оди на река Кркушка. Шо да правите? Не му треба лошо крме на татка ти, мафти ќе работа. Абе ми влега, ми влага у крма, ми влага ти. Абе види, сега иде интересна работа. Крмава иде натаму, рибава почва натаму дуѓе. Тепро си иде контра тоа. Чудно, чека. Тепро баш контра иде. Не, не е добро. Не е добро, а? Не е добро. Шо не работа? Не. Не, а? Не, а? Не, на Бобрем, ништо. Спиник на Бобрем, не. Ни едно риба. Ни една риба. Ни един удар. А идеш порано си иде, други ден? Доведеш често тука? Не, тука да. Тука не. На Тасус. На Тасус, а? На Порто Лагос, там има лаврак много. Много, а? Тука не. Тука за първи път. Еве, го е майстора пак, вади? Да, да, майстора пак. Ама нема сега ја, не носам лексилиум за... Не, не, ја не. Ја не носам лексилиум сега за татка ти, немај така работи. Не, ја сум среќен поради него. А? Епа си го научил, бе. Божо, си го научил да ти кажам право. Нека бе. А? Си го научил. Мало е, бе. Мало е, бе ти. Е, ако сум ги учил за овакви мали, свано го учил малечко да фатя. Он што почна да фатя големи, тоа му е хендикеп у живот. Да? Не мора да се граби толку. И овие малечки се срещи... Е, ова не си го научил за конец, тие мај. Ова... 20 конец. Вака. Он беше малечок, кога ја ги фатја вака со конец на купари. Леле...
Опа! Овде си. От кога го носиш по риба? Опа, па до колено ми беше. Нямам два са ставали, но ще ставам. Ева и майстора закачи нещо. А? Да, да. Тато вика да не закаснем. Два ноти. Не тегли за, само што сум легнал, ајде тато да не закаснем. Така ти вика? Така, да. Мало беше се. Фаќаш се риби и... И како мало фаќаш се много риби. Нека се живи здрави. Те, тоа, кој ќе остане вака нешто... Задоволство е да те гадам вака нешто. Ако мајстор сите го знаат по Македонија и кај го борчи иде. А после вика да овој на Божо му е син. Знаеш како? Нека не заборават, вие младите, нека имате така успех, среќен живот, фамилија, све да биде комплет. А убавено е вака. Еднаш годишно со синот се дружам. Толку има време за мене. Право. Кај ти смека? Среќи ме. Трло ми ја од сите страни рада. Што мислиш по тебе, длабочината? Шо игра улога овде? Иста длабочина имам. Иста? Не знам за овде. Мислам така... Опремата, тапата... Ја мислам најбитно е длабочината и крмата, како да. Ја имам 4 грама, он има 5 грама, ништо не менја тоа. Ништо не менја. Ја имам 14 ми овој конец, или 12. Ово е 12. Он има 14 конец, ај се? Добро бе, така. Јадичка што му кажа? Десетка. Десетка? Десетка он е нуклеар, N6. А му стаи подвес или директно? Со подвес. Флуорокарбон ќе му стаи или не? Обично. Он му става флуорокарбон, ја не. Е, јас сум ти конзервативно сега. Не ги много разбирам тие. За мене да се тегне конецот, да е ластичен. Ти по-старски ги тепаш? Е, така. Од наше време. Може, од кога одиш на ривите? Од дет. Кумановка река, да знае... Колку риба. Таму ти е прво искусство риба? Како не, Кумановка. Средорек. Зарев, ке? Купувавме шпенагли, па ги кривевме. Ке купиме метар конец у Македонија Спорт, имаше у Куманове на Пруденција. Метар два, толку има пара. Трг, цурви со бери и на средорек. Кленчиње кркушки. Беше ме. Значи, тоа на улов или на тапа? Не, само на тапа. Само на тапа? Не, су ме любите много. Јас сум... Ја да можам само на тапа ми пати. Периоди. Спинот ми беше голема љубов. Блинкери, воблери. Значи немаш што немаш пробано од рибове? Па, мама баш она пасионирано. Пасионирано тоа, посветено. Има ли некој рибов на вода во Македонија што не си ловил? Сегде сум. Секаде си бил. На времето беше хит Скадарско езеро. Од те тоа ке се запнем на Скадарско езеро. Там. Та на Дрина имам 4-5 пати. А кај не сум бил? Уна, Дрина. Цела Југославија имам лови. Владо, една по една. Фрли га таа ситна бе. Значи нема риболовна вода во Македонија што немаш посетено? Сите ги имам посетено, тоа интензивно и упорно. Пред тебе која е најдобра риболовна вода во Македонија? Радика. А? Радика. Радика? Радика беше река, и сега мислам, тогаш беше река... Па бојник на Радика смо фатиле ко... Што? Сега нема бојник на Радика. Само, ете, тоа ми останало како едно од и изазовно место, и захтевно. Значи, мора да му се посветиш ти на тој дел, овај денот, ако сакаш успех. Радика беше многу захтевно.
Ами имаше много и риба, няма войни. Що се случи, Радика, кога е свъртил Маврова и разсипа или не? Не, не, тога, я тога съм идвам. Кога не съм полова наша Радика, от чиста Радика, от Стрезимир, от Зропове, това, сите дела, али за, за клени бойник, тука, о, Сенце, под Сенце, доле Жировница, над, над овој, што го викамо мие, тетовчаните го вика Бошков мост, овој горниот мост. Под Јанче тука. Тие делови беа многу многу јаки беа за, за, за добар. На шо го ловиш тогаш? На леп или на треба? Само на леп. Само на леп. Само на леп. Никогаш не сум ја ловил на бели, не сум ловил. И една од најубавите, мислам, најдрагите риболови, риболовни води беше клисура доле. Јесе, да. Значи, хубаво беше. Тој, тој дел Клисура, Мировци, значи таму. А што ловеште таму? Па таму многу ловев. Но ја бев ја ја обожавам Мрена да фатим. Мрена? Обожавам Мрена. Бојникот не ми беше некој многу ловев, ама не, не, не беше предизвик. Мрена со десетка кончен на две јадици. Да. Чатал две јадици со десетка кончен. На трева? На трева. Ти си натапа на ново репа? Не, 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 само натапа. На тапа и тоа, и тоа сам си ги прав, тие тапи сам си најдов начин како да, да дојдам до, до тој начин на риболов. Малко е потежок захтевене, комплицирање, значи бара целосен, да му целосно му се посветиш и со рака и со умот. Тоа тие тапите ги измикли, пошто твоите пијани тапи, само ти ловиш така на, ама, на тој начин. Да, тоа то е, мислим, Драго викаат пијана тапа. Па да. А сега сите ги викаат така. За сите беше изазов да ја користат таа тапа. Остана само некако конвенционално да ги користат. Како што ја ги користам, или и Борче, не сум видал. Имам еден другар кој покушав да го научам. Добар е, мислам. А што е тајната во тоа? Тоа е некако ти како полупец, како не знае она твоја, она чудесија. Јако бев млад, ја ловев на прст, прво ловев на, на врв на, на трска. Значи, до, да дојдеш до, до, до тој степен на, да, да, да го осеќаш секоја камче, значи, морало да, да, се, да целосно се посветиш, да, да, и временски, и, и, и на времето Вардар, Тетовскиот дел, и, и тој ми е еден од најдрагите риболовни ливери, Сратино, Желино, Стремница, Нагоре, Челопек, Милет, Милетино, тоа беа прекрасни риболовни со, со многу риба. И со издржност си можел да, значи, да, да добиваш удари, да, да гледаш како рибата во одредени си, си, де, периоди на денот се понаша како, како, значи, да, да се, и сам ти која ќе сватиш што се случува, како одзима рибата, се прилагодуваш кон неја. Значи, си имал услови тоа да го, да го видиш. Сега и водите се по... Што се случува со водите во Македонија? По, мислам вака. Водите се уништени прво од сепарации. Сепарациите беа најголем непријател на рибата. Значи рибниот фонд го уништи. Го уништија овие акумулации со нагло испуштање на вода во мрест. Загаденост. Загаденост го уништија голем дел од загаденост, голема улога има загаденост, уништувањето, а најголема улога е непополн мрест, не целосен мрест. Значи, ја не памтам кога сум доживел Деварско езеро, тоа години назад памтам, Деварско езеро да има целосен мрест. Рибата ќе ја полаш чиката, овие ќе го испуштат езерото не, и нема капацитет да, да се обновува. Деварско езеро го стави и под стопански риболов, значи го доведува на подбиолошки минимум. И, и, ето, за тоа би апелирал да државата да, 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 да превземе мерки, да, да, не, да не се изживуваат на, на, на тие такви убави племените води. Тоа беа едни по-убавите ревири, племените вода,
по убав терен, шума. Криво е мајсторот со салта, фаќа овој синти ге што сака. Што сака фаќа е. Да. Ако он има талентиран, а? Талентирана лева рака има. Со лева рака фаќа. А. Само треба да имам две леви за да може да патам со ќе. Со десна не ми работи. Иди што прави. Майко мило. Не сака да пушти конче малци да ја навлече рибата. Уште некој чак и треба да научи, ама младе ќе научи. Само малци мака ако не запушеше и ќе дојде рибата пред него. Кажи го, кажи. Апа добро, не е лошо. Ја радовал сум на времето у Тетово се рачи на Желино доаѓа едни од најголемите мајстори, сакам да ги спомнам тие, значи тие се белег на моето риболовно време. Тоа беа Тони Чакалот, Саше Левакот, па Джина идеше. Тоа беа едни огромни мајстори на полупес. Значи, они фати исклучиво на полупес и имаше доста риба, вадеа многу. За мене било изазов да го достигнам врвот од нивното фаќе. Сад има ова мајстори, да има ова шо влечеш ти тука? Сал. А? Сал. О, некако тежи мајстори. А? Па јас сум талентиран за мале рипчи. Много ми много. Јанок ми е много убав, како и да биде. Не, че е шо? Не, не е сопа. Не е мајстори, не. Ова од мојата младост. Бојник, бе. Бојник, бе, Боже, бе, кај дидер ти бојници? Па глед какви бојнични, бе, гле. Ова конче, бе. Шо пуште, Борче, ова да го научиш, Борче. Јадранско море, Дубровник. Ова, како се вика? Сребрено тамо, тоа дел, Купари сребрено, тоа ваму Волданос, Улциќ. Много риба имаше на Бојана, тие ги викала враки, левреци, ама тие се како пастрнки едни риби. Таква риба, много сме фаќали. Да научам таква риба, јас сум го препилвал, јас сум ја препилвал Бојана колко што е ова езеро, таму, у тоа јака, пред да влезе у море. Водата ќе му одесеше у сред море. Да? Само да видам еден германец почна да вади риба, ја таму голи, плажа нудиста. Нема за мене голо, нема, остави деца, жена, преку река, да видам како фаќа риба. Знаеш, сега имам многу спомени. Значи, тие старите мајстори што ги спомна, има уши некој што да се спомне. Стари мајстори и денеска Саше Левокот, Чакалот почина. Саше Левокот е жив, јак рибар, не знам дали го знае. Цела Македонија го знае, него нема кој не го знае. А јас кога сум го усавршил тој начин на риболов, че го усавршив тоа полупес, нивното полупес, стварно интензивно, али јака ствар. Тоа го правиш, полупес го правиш со директно на трска. И за мене било изазов тоа истото што се случува пред мене, да успеам да го направам далеко. Да фрлам и таму тоа да го направам. Тоа е мајсторијата. Тоа, значи јас сум покушавал, сум тренирал, кажа, вардар имало многу риба. И сум можел тоа да го направам, сега е потешко. Сега тие риболовни ревири нема такви богати риболовни, да може младите да отиде, да учи, да тренира, да се прилагодува он кон рибата, како се однесува рибата у тие, рекол пред малку периоди на денот.